гласање за тој конкретен кандидат. Кој е за? Африн Фидани ја победи Беса Адеми и ќе биде нов председател на Врховниот суд. Поддршка доби од 8 членови на судскиот совет, а 5 беа против. Судиката Беса Адеми, која го предводеше судот до февруари годинава, не го доби потребното мнозинство, односно доби 2 гласа за и 11 против. Дискусијата помеѓу членовите беше во насока на тоа дека поранешната председателка Беса Адеми затаила во својата работа, додека за судијата Африн Фидани посочија дека не сметаат дека е истакнат судија, но имал конкретен акционен план со точно утврдени временски рамки, кои се во насока да се подобрат состојбите. Првиот кандидат судијата Беса Адеми исклучително ја водеше функцијата изминатиот период председател на Врховниот суд. И тука нема дилеми, беше отворена за меѓународна соработка, меѓутоа има еден дел кој што сметам дека не беше доволно кооперативна, не соработуваше, а интересот на сите заеднички и на Врховниот суд и на судскиот совет, па и на извршната власт и законодавната е да бидеме сите сплотени. Во однос на колегата Африн Фидани гласав против од моето лично искуство како 15 години кривичар, средбите што ги имавме на 4 апелации, средбите со Врховниот суд и тоа што лично цело време се согласувам со комисијата која збори дека судијата како судија на Врховен суд не е исто и председател на Врховен суд. Личните контакти и она што го нагласија како впечаток на комисијата се подудараше со моето мислење и тоа е причината зашто гласав против. Јас не видов во нејзиниот ангажман одреден предлог или заедничка расправа во набринување, во изнаоѓање на рационални решенија подобро и поефикасно судство. На седницата со 10 гласа беше избран и председател на Основниот суд во Крушево, мандат доби Хаџо Тарик, за кој имаше и забелешки дека во минатото бил санкциониран со парична казна, бидејќи голем број од предметите кои ги работел му биле застарени. Судски совет го избра и Иван Џолев, председател на Основниот кривичен суд Скопје, за судија на Апелациониот суд Скопје. Покрај Џолев, нови судии кои ќе постапуваат по кривичната област на Скопска апелација се судиките Марија Клетничка-Марковска и Олја Ристова од Кривичниот суд и Бетим Јахја од Основниот суд Тетово.